Битола е највисоко на агендата на владата што ќе предводи Република Македонија во следниот период. Битола ќе добие економски развој, Битола ќе добие нова инфраструктурна мрежа. За Битола се планирани голем број инвестиции. Денес бевме во посета на стопанствениците во Битола, од кои што слушнавме и со кои што разговаравме за проблемите со кои што се соочуваат тие. Ние, како луѓе кои што ќе работиме во идната влада, што ќе предводи Македонија, сакаме да им изразиме гаранција дека ќе приоѓаме кон секој нивни проблем, ќе работиме за решавање на секој нивни проблем. Исто така, заедно со градоначалникот, укажавме на компаниите и на стопанствениците дека и локалната самоуправа стои на располагање на битолското стопанство. Укажуваме дека идната влада на Република Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, ќе инвестира 150 милиони евра во стопанството. Почитувани, ова е начин да се помогне стопанството, да се помогне да не се иселуваат луѓето, да го подобриме квалитетот на живот и да имаме подобар живот и во Битола и во цел наш регион.